Добар ден, почитувани гледачи, ве поздравувам од општината која го задржа духот на старото вистинско Скопје, а истовремено прерасна во модерно европско живеалиште на повеќе од 60.000 скопјани кои живеат на чекор до центарот на главниот град, а се сепак надвор од него, во населби кои се далеку похумани од административниот асфалт во срцето на градот. Колку притоа жителите на Кисела вода може да се чувствуваат европски, ќе видиме од анкетата на колешката Сунчица Николовска. Живее ли европски тука во Кисела вода? Делимично да ви кажам, се живее европски. Па да, има движење во општината. Не е како што беше, али има и стагнирање, има многу недостатоци. Не се живее баш многу европски, ама сепак се живее убаво. Некои работи како што се овие вака, љубрето, неорганизираност, то не е европски, а во многу работи има Европа. Има недостатоци мали, ама не е толку лошо. Почнува се нешто да се зголемува ова, како би рекол, густина на зградиве. Не е лошо овде, кај живеам ја тука одамно 20 години. Јас сум задоволен овде. Кисела вода како кисела вода не ме многу позната. Не е лошо, па може да биде хубаво. Под се покажува резултат. Ние не можеме преку ноќ да сакаме се окей. Кои се вашите очекувања доколку Македонија утре стане членка на европското семејство? А сега, не знам кои се очекувањата. Да се надеваме на многу подобро. Очекуваме подобро, да биде. Стремиме за да биде подобро. Не очекувам дека нешто ќе се промени за обичен народ. Бар не за кратко. Во можеби по 20 години некој ќе има ефект. Во денешната епизода која ја емитуваме од кафулето Гет, едно од поубавите во населбата Расадник, имам чест да ви ги представам денешните гости во ЕУ караванот низ Македонија. За европските перспективи на Кисела вода ќе дебатираме со градоначалничката Билјана Беличанец Алексич. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Актерката Весна Петрушевска. Здраво, Горан. И спортистот Дејан Недов. Здраво. Почитувани граѓаните во анкетата беа прилично искрени во одговорот за тоа колку европски се чувствуваат во општина Кисела вода. Каков е вашиот впечаток? Мислам дека се зависи од нашите очекувања, која е мојата проекција за тоа како јас замислувам да биде Европа во Кисела вода. Мислам дека тоа зависи од нас самите. Ние сакаме во Европска унија да влеземе, а не знаеме да го фрлиме ѓубрето пред врата. Ние сакаме да влеземе во Европа, а да не се поздравуваме кога ќе се сретнеме на улица. Да не ги верифицираме основните човекови однесувања, да не се однесуваме, според неетички норми и правила. Значи има некои работи кои што ние самите сме центар за себе. Ние самите сме мала Европа за себе, што ако влезе Европска унија, нешто ќе не превоспита, ќе ни даде други насоки, не само ќе ни воведе многу поголеми обврски на кои што ние за жал нема да бидеме подготвени. А колку е Кисела вода европски ориентирана, не се само инвестициите кои што се најавени, ниту пак
други известни проекти. Значи, ако жителите на Кисела вода не учествуваат активно во целиот тој процес, не може ние ништо да направи ниту Билјана, ниту нејзиниот тим. Значи, сите треба буквално да работиме за нас да ни биде подобро. Благодарам на одговорот. Весна Петрушевска беше прилично само критична во делот одговорот. Недев? Па, јас во потполно се согласувам со Весна. Значи, за да успее Кисела вода да биде европска општина, граѓаните треба европски да се однесуваат. Значи, покрај основните работи, кои што ги спомна Весна, исто така, јас сум оптимист дека Општина Кисела вода нуди многу, но сепак заеднички треба тоа да го направиме. Да учествуваме сите заедно, сите граѓани кои што живеат во оваа општина, за да го подигнеме нивото на општината. Градоначалничке, вашиот впечаток ќе го слушнеме малку подоцна. На гледачите сакам да им најавам прилог. Може би не е европски, но е типично наш македонски стил на малски живот, кој многу градови и општини, за жал, не можат да си го дозволат во ова брзо темпо. Кисела вода може да биде истовремено и модерна и да ги негува старите традиционални вредности. Како и успева тоа на Општина Кисела вода од прилогот на Миле Ристаски. Сосема блиску до центарот на збиднувањата, а сепак мирна тивка, игнорирајќи го секојдневниот метеж со нарцисоидност на старо Скопје, но посветувајќи се на економскиот развој и социјалните потреби на нејзините граѓани. Една од поубавите – Општина Кисела вода. Од овие рампи, кои се символ на така наречената стара рампа, до Драчево и руралните делови на една од поголемите спални соби на градот. Кисела вода има околу 60.000 жители, предничат младите до 19 и оние зрели до 59 години. Општина според популацијата која има потенцијал. Овде семејствата живеат од колено на колено, не менувајќи ја ниту улицата, а не пак општината. Преку Чешма, кон Драчево. Економската зона воопшто не е за подценување. Овде екзистираат 1910 фирми вклучени во производството, 908 во градежништвото, 1492 економски субјекти вклучени во транспорт, 24 во финансии, 1092 во недвижнини и 868 во комуникации. Секој млад предприемач насочува својата енергија кон зголемување на обемот на својата работа и на својот бизнис. Сето тоа нели бара потреба од финансии, кои што ние може би ги имаме или не, но сепак би било добро доколку постојат фондови кои што би можеле да ни помогнат од тој аспект. Секако нели тука се европските фондови кои што ги наведовте, кои што знаеме дека постојат, меѓутоа се уште, барем во мојот пример, јас сум немал никаква допирна точка со конкретните фондови. Ебе, мани пак не сме научени. Потребно е подобрување на инфраструктурата, но се работи. Европските фондови во Кисела вода се присутни. Со 60.000 евра помош од ИПАРТ се реконструираше главната сообраќајница во Драчево. Се гради атмосферска канализација со помош на Европската инвестициона банка, проект вреден безмалку 1,5 милион евра. Тоа што не смее да се заобиколи е првиот објект со енергетски пасош во целата држава. Училиштето Партеније Зографски. Со проектот за енергетска ефикасност, ова училиште е европско. Општината пак, Кисела вода, вложувајќи во енергетската ефикасност, само преку училиштата и градинките заштедува. Имаме финансиски заштеди во износ од 1.113.000 евра. Имаме помала потрошувачка на енергија од 8.800.000 киловатчасови. И имаме намалување на CO2 емисии, што е и најбитното во атмосферата, од 2450 тона. Во Кисела вода, моите соговорници велат, живеат луѓе со европски манири. За тоа што недостасува, се разговара да се надмине, да се изгради. Не смее нешто да не може да се реализира. Основното нешто што недостасува беше патната комуникација, која што сега во последниве години се подобри, преди се со изградбата на булеварот Борис Трајковски, која ја очекуваме да стигне и пред нашите порти, во самата населба. Тоа е основното. Другите населби, како што слушам од моите сограѓани, од моите пријатели, е комуналната инфраструктура, атмосферската канализација,
фекалната канализација, која во наредниве години се надеваме ќе биде довршена. Еден од поголемите проекти во моментов е изградбата на културен дом. Некогашното кино, кое беше руина, ќе прерасне во врталиште на културата. Објект со библиотека, кино, театарска сцена, галерија. Наспроти ова пак, Киселавод има и рурален дел. Свој земјоделци, дури 3500 регистрирани. Полјоделствоно и сточарство е развиено во руралниот дел од општината, што туку заврши аплицирањето за субвенции. Половината од регистрираните аплицирале за помош од државата. Овакиот тип на субвенционирање на земјоделците во нашата земја е застапен последниве неколку години и представува европски терг на помош од страна на државата кон земјоделците. И секогаш е малку за фалење или пак за зборување на недостатоците и напорите за нивно отстранување. Тоа што останува како впечаток за Киселавода е оној стар маалски, соседски живот, на куќи со дворови и седење во летните вечери, споделување на радоста и несреќата меѓу соседите. Во Киселавода куќите со двор се посебен шарм. Овде важи многу старото правило. Викни го соседот на обичен муабет, на кафе муабет. Соседите се најблиските роднини овде во Киселавода. Ете, соседите во Кисела вода се канат на кафе. Јас ве поканувам вас, почитувани гледачи, да се вклучите во нашата денешна емисија преку нашиот Facebook или Twitter профил EU Caravan низ Македонија со прашања за гостите, за белешки или ваши коментари. Со нас е и публика, жители на Кисела вода кои емисијата ја следат во живо, ќе им дадеме шанса и ним да постават прашање на некој од гостите и да кажат свој коментар и за белешка. Градоначалничке, каква е вашата визија за европска Кисела вода? Имате ли пример на некој град од Европската Унија од 50.000 жители кој би можел да биде еден вид пример или според кој би ја дотерале општината со која раководите? Најпрвен ќе говорам од име како жител на Кисела вода и како обичен граѓанин кој неколку пати досега уште во раното детство имал прилика да ја прошета Европа досега во животов и точно да ги познава и естетските, а и инфраструктурните критериуми и во годините изминати понатаму, уште кога оваа држава беше дел од еден систем. Едно се желбите, а друго се можностите. Значи, секако како човек имам свои и критериуми, и естетски, но состојбата е затечена онака каква што е. И сега треба да сме реални и треба да проектираме она што можеме. Ни оддалеку нема да си дозволам, а и граѓаните тоа го знаат, дека не би си дозволила да ветувам нешто што е невозможно и неостварливо, барем ако ништо друго за рокот на мандатот мој, кој треба да го сработам. Значи, жалосно би било и неблагодарно би било ако Општина Кисела вода ја компарираме со некој од европските градови, со приближни ова население, и ако Кисела вода има над 60.000 жители, бидејќи Кисела вода е една алка од Синџирот наречен Скопје. И секоја општина претендира да живее во духот на градот. Значи, општината Кисела вода е дел од големото семејство на сите општини при градот Скопје. Со оглед на тоа какво темпо самиот град диктира и во кој дух изминативе години и која насока ја фати за градење, надградување и отварање кон Европа и да ги покани европјани да дојдат да го посетат градот, секако и Кисела вода како општина стреми во истата насока. Неблагодарно би било исто така да ја споредувам оваа општина со соседните општини, за жал или за среќа. Ние граничиме со Општина Центар и Општина Аеродром. Тоа се двете најбогати општини при градот Скопје. Кисела вода пак е во нешто друго нај, а тоа е најстара. Оваа година ние славиме 59 години роденден. Тоа значи истовремено покрај приматот нели најстара, тоа значи и најдотраена. И во однос на инфраструктурата, и во однос на се она што јас како градоначалник и мојот тим, заедно со граѓаните, стремиме за во иднина да го урбанизираме или да го естетизираме или да го подигнеме нивото на
општината, за поефикасно функционирање на самата општина. Се загубили душата на кисела вода за која слушнавме во прилогот на Миле Ристевски во овој урбанистички хаос, во урбанистичката експанзија која беше. Па со оглед на прилогот кој имавме прилика да го проследиме и од она што самите граѓани се произнесоа, се уште не, и јас сум многу сретна за тоа што е така. И јас живеам во оној дел каде што е ниска населба и каде што го имам и дворот и она малско движење. Моите деца живеат во мало и она малска дружба се уште е задржана за разлика од другите општини. И јас се надевам и тоа зависи од граѓаните, како што и Весна Петрушевска тоа го нарече. Значи, секој пат администрацијата, општината, независно кој е градоначалник, треба да биде во соработка заедно со граѓаните, а и граѓаните со општината. Тоа е една взаемна соработка и помош за да, ако сакаме да го задржиме, оној малски дух да го задржиме, но тоа не подразбира дека инфраструктурно или функционално не треба да се обидуваме да ја подобриме средината во која живееме и екзистираме. Благодарен одговорот. Можете и вие да се приклучите во одговорот и на следното прашање кое првично го наменив за Петрушевска. Има ли општина Кисела вода потреба од свој собствен театар? Како општина со над 60.000 жители и колку таа визија е остварлива во догледно време? Знаете, од фактот дека сите европски градови живеат како сами мали квартови општински, сите ти имаат културни центри, имаат мали театри, а познавајќи ја Билјана повеќе од 20 години, ја знам амбицијата и без да ја прочитам програмата, знаев дека ќе сака да направи театар во Кисела вода. 60.000 жители се исклучително доволна бројка да има еден мал театар, каде што може да се продуцираат представи, каде што може да се оствари, верувам, извесни гостувања, соработка со други општини, не само од Македонија, туку и од соседството. Тој мал театар би значил и исклучително добро како еден вид работилница за мали глумци, па тука да го пренесеш знаењето, значи овие деца не мора да одат во центар, во Карпош, да барат некој воркшоп за актерство, може да се случува таму. Јас тоа така го гледам. Ја не го сметам толку како престиж да има Кисела вода театар, туку како потреба. Како една културолошка потреба и како еден вид идентификација дека ете и ова општина може да пружи нешто повеќе на нашите деца. Јас тоа така го гледам. На овој актерски оптимизам, градоначалничкиот реализам, што вели, кога да ја очекуваме првата премиера во театарот во Кисела вода? Јас искрено се надевам, бидејќи пред 2-3 дена веќе го посетив објектот каде што активно се одвиваат градежните активности, нели, во соработка со Министерство за култура. Ова е проект Старото кино Кисела вода, каде генерации и генерации од Кисела вода се израснати со репертоарот, нели, на кинопроекциите. Идејата за да прерасне Кисела вода да прерасне во дом на култура беше заедничка во дослух со Министерството за култура и тоа го предложивме во програмата за време на изборите. Останавме доследни и го испочитувавме рокот за отпочнување на реконструкција на овој објект. Апсолутно се согласувам со Весна Петрушевска, не затоа што доаѓам од иста фела, него напротив, јас сметам дека глобалниот начин на размислување и на функционирање е денес како ние, како сервис на граѓаните, како да им приуштиме што поблиску на граѓаните информации. Значи денеска, ако порано ни требаше подолго време истражување да правиме за да дојдеме до известни информации, денеска нели интернетот ни го овозможува тоа лесен пристап. Ако здравството претендира што поблиску да биде нели до граѓанинот како сервис, како услуга, исто така сметам дека и културата е таа која треба да го примами вниманието на таков начин што ќе биде полесно достапна. Тоа разбира во средината во која живееме, да има соодветна институција каде што ќе може, бидејќи станува збор, концепцијата барем сега за сега е таква, да биде дом на култура каде што ќе бидат опфатени сите гранки на уметноста, каде што ќе може да се цела лепеза, значи да се опфати во однос од најмалите до нели посериозните години, каде што е предвидено и по проектот да е приоспособен и дури и за кинопроекција. Знаете, денеска се соочувам како градоначалник, бидејќи имаме соработка со известни општини, нели, од други држави, имаме нели меѓуопштинска соработка и кога ќе треба да одбележиме ден на некоја од нели збратимените општини, ние немаме соодветна установа ниту соодветно место каде тоа би го презентирале.
со оглед на добрата волја на амбасадорите и со оглед на добрата соработка, јас сметам дека како домакин општина Кисела Вода треба да приушти еден таков центар, па и сосема ќе биде доволен во првиот период да биде и тоа домот на култура во Кисела Вода, иако морам да нагласам да не ги занемарам граѓаните во Драчево и село Драчево. Ние имаме уште еден културен дом, тоа е во село Драчево, кој исто така, веќе проектната документација е готова, но ги чекаме фондовите од ИПАР да бидат отворени, каде што би аплицирале за негова реконструкција и повторно пуштање во својата намена. Ете, може би во овој мандат театар во Кисела Вода, а во следниот театар и во Драчево. Доволно е за овој мандат да говориме. Ви благодарам. Да, ви благодарам. Ја вам недев колку слушнавме колку културата треба да биде поблиску до граѓаните, колку е спортот близок до жителите на Кисела Вода, има ли општината доволно спортски сали, доволно објекти, колку општината се грижи и инвестира во спортот? Па да, значи генерално политиката на владата е да се градат спортски сали за, значи да се гради спортската инфраструктура за да се подигне нивото на спортот во државата. Но секако ја мислам дека покрај тој дел, значи инфраструктурата која што еве неколку години се развива не само во општина Кисела Вода, него и во повеќето општини во републиката, мислам дека треба исто така да се вложува и во директно во спортот, значи во спортските клубови, во спортистите и во спортските тренери, кои што не представуваат надвор од нашите граници, учествуваат на најразлични балкански, европски, светски шампионати и се носители на голем број медали. Пред се би можел да кажам на за помалите спортови, меѓу кои припаѓам и јас, тоа е карате спортот, кој што има долга традиција кај нас во Македонија и бележи огромни резултати, значи, на европски и на светски првенства. Секако дека имаме поддршка од државата, исто така се надевам и на поддршка од општина Кисела Вода, бидејќи од неодамна пред неколку години ние оснивавме и клуб во општина Кисела Вода, собствени простори и услови кои што можам да кажам се европски и кои што им нудат на жителите, им нуди на жителите на Кисела Вода покрај стручната подготовка со која што располагаат нашите тренери, исто така и услови за тренирање. Во боречките спортови, значи поточно во каратето, не се потребни оние огромни големи спортски сали, каде што имаат капацитет од 5-6 илјади, 10 илјади гледачи, но за помалите спортови се необходни сали од до 1000 метри квадратни, затоа што амбиентот е многу многу потребен за одвивање на тие тренинзи на, на... Благодарам на одговорот. Почитувани гледачи, можеме во оваа фаза од емисијата да ви дадеме збори вам преку нашиот Facebook профил EU Караван из Македонија. Ако има поставено прашање, ја замолувам режијата да ни ги прикаже. Зошто стендап комедијата не се развива исто како во Европа? Ова прашање предпоставувам за актерката Весна Петрушевска, која во најавата заборавив да представам дека освен активна во својата матична театарска куќа Македонскиот народен театар, многу сериозно се занимава со стендап. Да. Тоа е сериозна форма, бара и кај нас се во зародиш, за жал, иако ние сме неколку 5-6 луѓе се бавиме со ова во, во Македонија. Прво, затоа што треба да има клубови. Тоа може да биде во театарски сали, не е тоа проблем. Може да биде во дом на култура, исто така е издржано. Но постојат мали клубови секаде во светот, не знам дали знаете, стендап комедијата потекнула од Сан Франциско, каде што 10 фрајери се собрали, почнале да раскажуваат вицови во еден клуб, колку што е сега овде каде што седиме, и потоа станува како коментар, стендапот станува како коментар на социјалното живење, на обштественото живење, на нашата културолошка природа. И затоа стендап комедијата е важна. Зошто не се развива како во Европа? Затоа што се уште мислам дека поголемиот дел од нас подклекнуваат на автоцензура. Не се... Јас немам таков проблем, јас сум многу експлицитна во својот стендап и одам од една крајност во друга. Но кога се работи за
за да освоите публиката, треба да сте многу храбри во ставовите, при тоа да не мислите какви ќе се последиците утре и дали некој ќе ви се налути ако го спомнете во стендапот. Значи се уште ни недостасува стендап култура, но еве јас не се откажувам, се бориме заедно со моите колеги тоа да го поправиме. Ви благодарам на одговорот. Видов дека на Facebook страницата има уште прашања, но нестрплива и нашата публика. Пред да го поставиме следното Facebook прашање, одиме со првото прашање од публиката, повелете. Здраво, Висна, јас имам прашање за тебе. Значи, како театарската уметност може да ги ползува европските фондови што ни се нели на располагање? Види, бе, има тука... Они, најчесто, моето искуство со тие фондови од Европска унија се наменски. Знаеш, не знам, ти ако направиш ваков проект, значи, кој што се за известни лоби групи, ориентации сексуални, тогаш се они веројатно за да ја разбудат свеста кај граѓаните. Јас искрено немам никакво искуство со европските фондови апропо известни проекти театарски, затоа што досега моето искуство јас сум продуцирала неколку проекти и тие сум ги подарила на Македонскиот народен театар и сум имала искуство со Министерство за култура во однос на театарски проект. Мислам дека од аспект на Европска унија тука што се луѓето треба малку да се повеќе отворени, транспарентни и да ни кажат, просто да ни кажат, слушайте дечки, имаме ние овие автори, нас не се интересни, сметаме дека под покровителство на Европска унија тие треба да се постават и ние ќе бидеме среќни затоа што има многу млади луѓе, како режисери, така и глумци кои што тие проекти би заживеале во македонскиот театар. Така да мислам дека ако не знам, ако не прочепкаш сам, нема да ги дознаеш. А мислам дека тука структурите на представниците од Европската унија малку не, јас барем имам впечаток дека не ми се транспарентни. Може би грешам, може би не сум во право. Благодарам. Пред одиме со следното прашање од публиката, едно прашање за градоначалничката Величанец. Имате ли во вашата администрација доволно стручни луѓе, обучени да изготват проект доволно добар за да допре до европските фондови кои ни стојат на располагање? Да, апсолутно. Во Општина Кисела вода има одделение локален економски развој, каде што и досегашните проекти со кои сме аплицирале и благодарение на ово одделение и сме ги добиле средствата, бидејќи секој пат проектите кои сме ги презентирали и со кои сме аплицирале биле соодветно сработени и докрај издржани и биле економски оправдани. Ке се надоврзам во однос на прашање во кое ми го поставивте, имав прилика во изминатава година како градоначалник да отпатувам на едно студиско патување во Полска и во Чешка, каде што токму имавме прилика да се запознаеме одблиску како се црпат европските фондови од страна на тамошните градоначалници и на локално ниво. Со оглед на нивното внатрешно уредување, значи во тоа не навлегуваме, но многу е поедноставно кога си член во Европската унија и може би размерот е 1:100 или 1:1000 во однос на онако какви средства ви стојат на располагање и со што се може да аплицирате и какава е веројатноста да ги добиете средствата. При тоа во една од споменатите земји дури имаше оформено и една агенција која беше формирана од владата, а при тоа не зависеше од владата. Значи, во таа агенција имаше стручен тим од разни инженери, архитекти, луѓе кои се обучувани во Европа за тоа како да им помогнат на општините и на градоначалниците за да ги да изготват соодветно документацијата и соодветно да аплицираат при овие европски фондови. Што се однесува да оние можности кои нам ни се нудат како општини за да аплицираме во моментов, нели, постои само ИПА фондот, кој има 5 компоненти. Во случајот активен е вториот компонент, а втората компонента, а тоа е она меѓугранична соработка меѓу две општини. За жал, уште во старт ние како Општина Кисела вода сме елиминирани. Оваа година се фокусираат 2013-2014 на меѓуопштинските погранични зони помеѓу Македонија и Приштина, значи веќе сме елиминирани.
Во претходните неколку етапи беа оние погранични со Бугарија, нели Грција. Можете да бидете поактивни во петата компонента кај што е земјоделскиот развој. И парт да, и сме активни во однос на тоа затоа што да, имаме рурална средина, така. Да. Со тие две села и во моментов пред месец и пол дена ние го реализиравме проектот за реконструкција на една улица која е многу битна во село Драчево, но тоа оди преку агенцијата за поддршка на и поддршка и рурален развој. При тоа таму сметав дека може би треба начинот на бодирање да биде малку пофлексибилен, бидејќи во старт како урбани општини бевме елиминирани затоа што имаше одредено бодување кое ние не го исполнувавме уште во самиот почеток. Но во интензивни преговори сме и со Светска банка, а исто така и со Европска банка, како да биде формулирано она елиминирање на општините или она елиминирање на проектите. И како општините при тоа, без разлика дали се комбинирани урбана со индустријска и рурална или се само рурална, секако секој градоначалник и секоја општина кога аплицира за одреден проект, тој проект сигурно е од суштинско значење. Ако станува збор, например, во моментов имаме подготвена техничка документација за водоснабдување во местноста Три круши, значи тоа е во опфатот на селската средина и сега ги чекаме, значи сега го чекаме наредниот оглас кој ќе се отвори преку ИПАРТ фондовите за да аплицираме. Пред да ве прашам кога ги ползуваме поволностите од кандидатскиот статус во кој Македонија за жал 2005-та се уште тапка во место на тој план поради субјективни или објективни причини, не е важно, во спортот, во театарската уметност, еве во општина Кисела Вода. Повторно им давам збор на нашите Facebook пријатели. Одиме со следното прашање. Зошто Македонија нема успеси на спортските терени, иако има многу талентирани спортисти? Предполагам, најповикано ова е да одговори Недер. Да. Не би рекол дека немаме успеси. Имаме огромни успеси пар последните години. За поединечните спортови, за боречките спортови да не треба многу да говорам, бидејќи ние континуирано секоја година бележиме високи резултати, значи како во каратето, така во боксот и во борењето. И исто така тука ни се придружија веќе екипните спортови кои што на неодамнашните европски првенства еве во ракомет, исто така кошаркарите ни приредија големи радости, значи тоа за екипните спортови можам да кажам дека е огромен резултат да влезат во полуфинале и да бидат меѓу првите 4-5 репрезентации во Европа. Значи условите кои што ги имаме и финансиите со кои што располагаме во спортот, во спортските федерации се минимални во оглед во споредба на тоа што ние постигнуваме резултати. Значи доколку имаме уште поголема поддршка и од државата, и од општините, од локалната самоуправа, ја мислам дека и клубовите, и на клубско ниво, и на репрезентативно ниво, успесите ќе бидат уште поголеми. На еден од најголемите проблеми на кои се жалат жителите од Општина Кисела Вода ќе се навратиме. Последното прашање од публиката. Повелете ако има прашање од публиката. Јас имам прашање до градоначалничката. Вака, нели во Кисела Вода се додалуваат ваучери за новороденчињата? Ме интересира, колку е сериозен демографскиот проблем во нашата општина? За жал, во последното, и јас имав прилика пред 2-3 недели да слушнам, дека ние сме втори на листата со падот на наталитетот како општина, општина Кисела Вода. Секако општина Кисела Вода и јас како градоначалник сум загрижена со ваквиот факт, но откако стапив на оваа функција, по мој предлог и со едногласно и од страна на сите опции политички во Советот на Општина Кисела Вода се усвои и прифати мојата предлог одлука за еднократното доделување на стимулација на семејствата од 6.000 денари. И како парични средства кои ќе им се најдат, секако ова се скромни средства, но на секое ново создадено семејство во домот ќе им се добре дојдени овие средства. Она што во истава насока, како би
подалекусежно би размислувале како општината може да действува на ова поле, е тоа да размислува како инфраструктурно да ги подобри условите во кои треба дечињата во иднина да се згрижуваат, а тоа се детските градинки и основните училишта. Во таа насока, како општина правиме се, буквално во овој момент имаме веќе два проекта и изградба на две градинки, тоест адаптирање на веќе постоечкиот простор во подрачното училиште во населба Црниче, бидејќи таму воопшто и нема градинка. Значи, идејата е како на новите семејства, современите семејства, да им помогнеме во функционирањето на секојдневието, а тоа е да има соодветни институции каде нивните дечиња би биле згрижени. Истваков проект во моментов се реализира во населба Припор, едно од постарите, иако диви населби, се обидуваме како општина максимално да ја урбанизираме, а тоа подразбира да има соодветна инфраструктура, а при тоа идеме вакви институции каде што ќе бидат згрижени дечиња од прешколската возраст. Значи, во моментов таму има доградба и надградба на градинка каде што ќе бидат превземени за чување околу 80 до 100 деца. Тоа е она што како мерки на локално ниво ние би можеле да ги превземеме, секако и по соодветни објекти каде што од тука веќе во школувањето понатаму, како и јас, како и родител, апсолутно сакам моите да деца да учат во по-нормални услови. Ви благодарам на одговорот. Ве замолувам од публиката и од нашите фейсбук гледачи за трпение. Од еден жител од Кисела вода слушнав дека оваа општина има најголема диспропорција помеѓу дневната фреквенција на возила и слободните паркинг места, односно дека во Кисела вода има двојно помалку слободни паркинг места од колку број на возила. Не знам дали е ова точно, но прилично сум сигурен дека голем број жители од оваа населба, од населбите во Кисела вода, имаат сериозен проблем со паркирање. Насилбата во која куќите прераснаа во згради почна да се притвора во густо населена област. Инвеститорите во трката за профит си помалку оставаат место за паркинг пред објектите што ги градат. Паркиралишта нема, па затоа се користат улиците и тротоарите. Стварно ни пречат возилава. Мораме да се сивнеме по улица, па да поминеме. Тука е пред врата ни паркира. Кај најдеш таму, застанеш и негде однесе пајак. Со проширување на поранишната улица Првомајска во булевар, делот од чешма до стара рампа повеќе не е тесно сообраќајно грло, но возачите тешко ги менуваат старите навики. Едната половина од автомобилот на коловоз, другата на тротоар. Вака многумина што имаат работа во овој дел од Кисела вода ги оставаат возилата. Без грижа на совест дали некому пречат или дали се непрописно паркирани. Припадниците на сообраќајната полиција секојдневно се на терен. Предупредуваат, пишуваат казни, многу често интервенира и пајак службата. Минатата година на подрачјето на град Скопје за непрописно паркирање се казните над 26.000 возачи. Околу 13.000 автомобили се отстранети со пајак. Од нив, околу 10% отпаѓаат на возила кои се подигнати на подрачјето на Кисела вода. Се надевам дека во соработка со Обштината Кисела вода изнајдеме соодветно решение за и да се паркираат возилата на начин што не би го попречувале нормалното и безбедно одвивање на сообраќајот, а и пешаците да се движат по своите патеки, односно по тротоарите, и би биле секако побезбедни. И додека едни не бодат сметка каде ќе го остават возилото, жителите од овој дел на Кисела вода се принудени да вртат кругови за да најдат слободно место за паркирање. Стварно во последно време има голем проблем со паркирањето. Ние благодарение на луѓе од општина Кисела вода кои најдоа некоја си согласност и почитување према нас, граѓаните во оваа зграда, ни дозволија да си поставиме рампа. Грото од луѓето, може би да речем, ако не повеќе, али 99% се задоволни со ова што го направивме пред зградата. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, решението за ваквиот проблем го гледаат во примената на европските искуства. Изградба на катни гаражи во општината и ограничување на бројот на возила во градот. Во многу градови не можете да добиете сообраќајна дозвола, да купите возило,
доколку е поминат лимитот што градот може да го поднесе. Тоа секако не е симпатична и популярна мерка, но е една од најпрактичните во вакви ситуации. Потоа со градање на подземни, надземни, катни гаражи, со казнување на прекршителите и со подигнување на јавната свест. Урбанизацијата си го зема својот данок. Покрај проблемот со паркирањето, европскиот стандард од 25 метри квадратна зелена површина по жител во Киселавода се уште не е исполнет. Само околу 40% од зеленилото е парковски уредено, а на територијата на општината има и околу 600 дравореди. Во рамки на реализацијата на програмата комунални дејности, во последнава година интензивно се градат паркиралишта, детски качиња и се уредуваат запуштените простори. Кисела вода, со оглед дека една од постарите општини во градот Скопје, има една застарена инфраструктура која што постепено се обновува, се реконструира и се доведува во склоп на она што би било, што би овозможило некоја перспективност. За разлика од стариот дел на Кисела вода, во новата елитна населба Расадник сликата е многу поразлична. Се комплетира инфраструктурата, се градат улици и јавни паркиралишта, се почитуваат основните стандарди за урбано живење. Ја прашаме градоначалничката како ќе го реши проблемот со паркирањето, дали ќе се градат нови катни гаражи или нови паркиралишта, имате ли идеја како да се решите проблемот? Кисела вода со законот за денационализација и враќање на собствеништвото на земјата, за жал е можеби една од општините која била најанжурна и вратена им е земиштето, така што општина Кисела вода многу малку поседува државно земиште и неблагодарно би било при изготвувањето на деталните урбанистички планови во нечија собственост, на пример да речеме во вашата парцела да ви ставам, да ви проектирам катна гаража за општо користење на населението. Она што ние се трудиме во деталните урбанистички планови, а секако и според правилниците во Законот за градба, е да се почитуваат правилата, и тоа е надлежност на општината и инспекцијата при општината, кога се изведуваат нови стамбени згради, значи колективни домувања, да се испочитуваат правилниците во однос на обезбедување на соодветна бројка на паркинг простори. Тоа што собствениците на приватните згради и оние потенцијални купувачи не можат да се договорат при купувањето на станот да се издействуваат и да се обезбедат паркинг простор во самиот објект, кој секако инвеститорот е должен при градбата да ги обезбеди, и потоа граѓаните се еве вака принудени да паркираат на улици, тоа е на... Вие имате ли проблем кој след долгиот напорен ден да паркираат? Имам проблем. Имам. Кога ќе се одвезете дома, што Посебно овој проблем се чувствува во стариот дел на Кисела вода, тоа е она урбана средина, каде што јас интензивно размислувам и со останатите соработници во кабинетот да спроведеме анкета во овој дел на општина Кисела вода за воведување на зонско паркирање. Значи секако општината работи во дослог со граѓаните. Јас ќе го испочитувам нивниот став. Сега за сега е бесплатен паркинг во Кисела? Да. Да, секаде е бесплатен, но доколку жителите на тој дел од општината се согласат да се воведе она зонско паркирање, нели по известна символична сума од час време, тогаш би го спровеле во соработка со градот Скопје. Благодарам на одговорот. Предлагам да слушнеме уште некое од прашањата од нашата денешна публика, жители на Кисела вода, кои емисијата следат во живо. Повелете. Еве, јас имам едно прашање на спортски план во спортската област до каратистот Дејан Недев. Дејан, кажи ми колку во Кисела вода има таленти за карате, колку има силни момчиња и девојчиња кои би можеле да станат врвни каратисти? Па имаме, значи, како и во останатите клубови, така и во Кисела вода, е, ова е веќе трета година како функционираме на подрачјето на општина Кисела вода. Кај нас доаѓаат многу млади деца, се запишуваат од шестата година па нагоре. Значи, потребен во каратето е подолг период на едукација, негде 3-4-5 години едукација, да дојде каратистот до одредено ниво, за да почне да прави резултати. Значи, тие учествуваат още од мали нозе на националните надпревари тука во Македонија. И исто така подоцна ги носиме и надвор, значи, на балкански, европски и светски шампионати. Така да има доста таленти,
и јас се надевам дека интересот ќе биде уште поголем во иднина. Ви благодарам на одговорот. Бидејќи емисијата се ближи кон крај, немаме време повеќе за Facebook прашања. Едно прашање за сите, па можеме по редослед да ги одговориме. Каква е вашата визија за Кисела вода по 10 години? Каде ја гледате Кисела вода во 2023 година? Лас Вегас. Многу е сериозно. Коцка и на забава или? Во која смисла? Ја гледам не сериозно. Ја гледам со многу зелени површини. Сакам да има повеќе паркови, сакам да има убаво кино, 3D поможност, затоа што ме прашува е wish list. Список на желби се кажувам. Значи сакам да има убав спортски центар каде што нема да правиме свадби во него. И сакам да има театар каде што ќе има убави представи и плус да има детски театар. Затоа што се повеќе но полека но сигурно пазарам само во Кисела вода, и сите главни супермаркети ги има во Кисела вода. Сакам да биде Кисела вода онака едно мало убаво, свежо зелено градче. И знаеш како имаме еден проблем, го знаеш оној вид која се собрала Прилепченка, Битолченка и од Кисела вода женска. Од кај си? Од Прилеп. А, Прилепченка. Ти од кај си? Од Битол. А, Битолченка. А ти од кај си? Од Кисела вода. Тоа е тоа. Значи, го сам мислувам како зелено, убаво, фино место за живење. Вистина. Веројатно и како општина дел од Европската Унија. 2024 е... Ако не пуштат, бебе. Ако ни дадат. Не дав? Па и јас исто така. Значи, мислам дека на општина Кисела вода и недостасува тие паркови и она зелена површина која што е необходна за луѓето да се рекреираат и да спортуваат и уште од мали нозе да им вродиме навика дека да бидат здрави и да се занимаваат со било кој спорт. И јас се надевам дека во иднина на спортски план од општина Кисела вода ќе излезе некој спортски и херој и идол со кој што сите ние ќе се гордееме. Биличанец, ке ја раззелени дали општината со оглед на тоа што и Весна Петрушевски и Дејан Недев бараат зеленило во 2024 година? Тоа се сепак жители на овој урбаниов дел, овде стариот дел на Кисела вода, но од Борис Трајковски натаку... На тие таму не им недостига зелени? Не, на нив им недостасува се уште вода, фекална канализација и соодветна инфраструктура и патишта за да си придат до својот дом. Значи, иако сме во 21 век, општина Кисела вода, со оглед на шареноликоста која уште на почетокот ја кажавме, и различните можности, има различни приоритети и различни потреби. А ако во урбанава средина фали паркови и зеленило, и од овој тип на нели, забавен мултикулти живот, во оној дел на општина Кисела вода се уште недостасуваат едни основни суштински работи во секојдневието. Она што ние како општина Кисела вода го целиме е во наредниве година две што поскоро, час поскоро да се справиме со овие недостатоци за да ги изедначиме. Секако тука е и законот за легализација да си го спроведеме до крај, до дадениот рок. Конечно, бидејќи бевме и сме се уште општина која предничи со најголем број на дивоградби, а тоа се над 11.000, значи, онаму каде што законски е тоа возможно да го легализираме, со самото тоа што ќе ги легализираме овие дивоградби, веќе ги изедночуваме по правата, тоа подразбира овие сите диви населби во индустријската зона, кои во изминативе 50 години се никнати, да им се донесе соодветна инфраструктура, а тоа е фекална канализација, атмосферска канализација, патиште и водовод. Се надевам дека во дел од овие предизвици сметате на помош на парите од европските фондови кои ни стојат на располагање како земја кандидат. И дека јас се надевам дека овој статус на земја кандидат конечно ќе се помести час поскоро потаму, затоа што навистина земја во преговори, затоа што со еден ете тој еден чекор потаму веќе бенефитите како држава и бенефитите како општина во однос на аплицирање во овие фондови се многу поголеми, а да не зборуваме ако го имаме оној статус на член на и со еден збор Кисела вода во 2024 каква е вашата визија? Секако како дел од Европска Унија, како дел од градот Скопје, една метропола на една држава
која ќе живее во духот на Европа и ќе стреми да ги почитува сите правила и норми кои ги диктира големото семејство. Ви благодарам на одговорот. Почитувани гледачи, вам ви благодарам на вниманието и на довербата. Се надевам дека Општина Кисела вода ви изгледа, ви се допаѓа повеќе и ви изгледа поевропски од како ја изгледавте денешната емисија. Ве поздравувам, се разбира европски од овде, од населбата Расадник и ви најавувам следна средба идниот четврток во истото време на истата програма од Куманово. Довидување.